Одбројување то точно 20 дена или нешто повеќе од 460 часа до изборот на 9-тиот парламентарен состав, трет кој се бира на предвремени парламентарни избори. Вечерва во живо Јулијана Пешевска од Прилепот, каде почнува изборната кампања на коалицијата предводена од СДСМ, Мирко Трајановски од Охрид, каде почнува кампањата на коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО ДПМН, а пред собра нието со детали за активностите на партиите кои кампањата ја почнаат од вчера, до прва се очекува да почнат или се одлучија за поинаков вид на кампања, Сонја Николовска. Одиме и со дебата за тоа кои се очекувањата од кампањата, што ќе понудат партиите на овие избори, кои што се сметаат како клучни за излез од кризата. Но со нашата изборна камера ги пренесуваме и очекувањата и пораките на дел од граѓаните. Ова е првото издание на новиот формат на Топ тема. Топ тема на ваша страна. Почнуваме веднаш. Прво издание на Топ тема на ваша страна, нов проект на ТВ Телма, поддржан од USAID, а во партнерство со Македонскиот центар за меѓународна соработка. Додавката на ваша страна не е случајна, бидејќи во себе ги содржи сите нови столбови на оваа емисија, а тоа е низ различни, иновативни и креативни содржини, истражувачки стори, анализи, анкети, да се свртиме кон темите кои живот значат, а досега поради доминантната политичка агенда бе оставени некаде на маргините. Или накратко, да се соочиме со вашите проблеми, да дојдеме кај вас или да ве донесеме вас во нашето студио. Во секој издание на Топ тема на ваша страна ќе можете да бидете дел од секоја емисија, доколку не следите преку социјалните мрежи. А на Facebook страниците не има како facebook.com/telma на ваша страна. Нашиот Twitter акаунт е Топ тема НВС, а за да ни поставите прашање или да не контактирате на било кој од овие социјални мрежи, треба да го користите хаштагот на ваша страна. Но што се однесува до содржините и новитетите од Топ тема на ваша страна, со нив ќе ве запознаваме во секоја од наредните емисии. Одиме секој понеделник, среда и петок, вторник и четврток остануваат за вообичаениот дебатен формат. Но за сето тоа, потоа и постепено, бидејќи во следниве три недели, сме фокусирани на некаков микс од нашиот нов проект, но и обврските кои што ни произлегуваат од изборната програма. Впрочем, време е на избори од денеска. Пет коалиции и шест политички партии, или вкупно 11, ја почнаа трката за влез во 9-тиот парламентарен состав на Република Македонија, трет што ќе се бира на вонредни парламентарни избори. Што може да се очекува од изборната кампања која што почна денеска? Разговараме вечерва и со гостите од нашиот панел. А тоа се Александар Кржаловски, прв извршен директор на Македонскиот центар за меѓународна соработка и во едно наш партнер во новиот проект. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. Артан Садику, политички аналитичар, инаку професор на Институтот за социолошки, како беше? Обштествени истражувања, постојано го заборувам името, и Петар Арцковски, комуниколог и политички аналитичар. Првото прашање е едно за сите. Каква кампања можеме да очекуваме ако вчера, кога се подпишуваше кодексот за фери демократски избори, кои за прв пат по пржинските правила е обврзувачки, 99% од лидерите изјавија дека очекуваат регуларни, но не и фер избори? Кржаловски? Па,
Јас очекувам да се регуларни, да е релативно мирна кампањата, иако гласините и она што е предмет на овие избори толку високо се подигне, така толкава е поляризацијата во општеството, што веројатно или може да се очекува дека ќе има дека нема да бидат толку мирни особено изборниот ден, иако се надевам дека тоа нема да се случи. После сите искуства што ги имавме, исто така на сите им е јасно дека мора да бидат коректни, како што вика, ефикасно спроведени, значи ништо од претходните проблеми што се воочува не би смеле да се случат, за да сите на крајот го признаат резултатот, што за мене ќе биде една од главните предизвици, бидејќи зборчето кое најчесто се употребува во пржинската во пржинскиот вокабулар, а тоа е кредибилни избори, воопшто не се користи во мониторинг речникот на оние кои ги наблюдуваат изборите, особено на ОПСЕ и ОДИХР. Да, ќе сакам да ја направим и таа дистинкција, што значи тоа регуларни, ама не фер, меѓутоа прво одговор на ова прво прашање од сите тројци. Добро, мислам дека она што очекуваме и би требало да очекуваме кампањата и на крај од самите избори, треба да го внесеме на некој начин да ја анализираме од самиот контекст во кој се случуваат. А контекстот во последните две години барем е таков на една доста немирна ситуација во општеството. Раздрмани институции чиј легитимитет е ставен под прашање, правен и уставен легитимитет. И во таква ситуација мислам дека најпаметен избор на био кој од политичките опции би било да се води рационална и смирена политичка кампања на рационален и мирен начин, бидејќи само на тој начин може било кој од ние партии кои претендираат да ја водат државата после овие избори, само на тој начин може да направат конкретен план, да го спроведат тој план и полека да ја извадат државата од кризата која гледаме дека ги зафатила сите институции и другите обштествени структури. Од една страна, од таму се надевам дека, иако не очекувам, дека во оваа кампања изборна ќе успеат да се избегнат оние големи гранд наративи, као наративи за револуција или наративи за спасување на државата од некои измислени непријатели. Значи, а тоа исто така ќе зависи и од јавноста, колку ќе притисне за време на кампањата за оние кои се кандидираат и кои го бараат гласот на граѓаниот, да се осврнат на конкретни политики како ќе ги решат еден огромен табулар на проблеми со кои се соочува Македонија и да се притиснат да избегнат било каква таква популистичка реторика на гранд нарации, бидејќи сега гледаме дека Македонија не е многу специфичен пример, таквите модели на владење и кризи политички се рециклираат и во Европа, но и подалеку од Европа. Токму затоа сметам дека сега баш е време за рационални и смирени лидери кои ќе даат конкретни наоди со конкретни политики како да се решат најранливите прашања во Македонија. Арсовски. Мислам дека одговорот на прашањето каква кампања не очекува би го поделил на два дела. Едниот е како очекувам да се спроведува самата кампања и вториот дел е каков наратив очекувам од партиите дел од тоа во начна арта. Во делот како ќе се спроведува кампањата, аз имам некакви своје мислење по тоа прашање. Мислам дека тој треба се дели на две работи. Тоа е дали имаме фер поле за надпревар и каков процес не очекува при изборите и на самиот ден на изборите. Ние поле за фер надпревар немаме. Затоа разговараме дека изборите може да бидат кредибилни, но не може да бидат фер. Што е таа дистинкција? Го зафативте тоа прашање да ја отвориме и таа дебата. Например, што значи имаме тога кога некој излегува во изборна трка, а вели очекува регуларни, но не фер избори? Регуларни во смисла на тоа дека ќе се почитуваат договорените работи од пржино и кодексите, не фер, затоа што оние работи кои не се опфатени, кои се оставени на политичка волја, политичките партии нема да ги почитуваат. Фер известувањето, одвојувањето на партијата и државата, злоупотребата на медиумите, злоупотребата на локалната позиција, злоупотребата на позицијата на власта, нема да се почитува. Тоа ќе направи кампањата да не биде фер. Дали ќе биде кредибилна, ќе зависи од тоа дали ќе имаме или нема да имаме инциденти. Имајте предвид дека најголем дел од инцидентите или нерегуларностите на кампањата сепак се под контрола на партиите на власт. А партиите на власт покажаа во последниот период дека им е значајно резултатите од овие избори да бидат прифатени. Бидејќи ако не бидат прифатени, повторно ќе влеземе во еден циклус на дополнително одложување, дополнително проблематизирање.
Јас би проценувал дека имаме релативно мирна предизборна кампања и изборен ден со некаков исклучок на спорадични инциденти кои, кои може да се случат. Тоа што се однесува до самиот процес, што се однесува до наративот. Се согласувам дека постои опција на некакви гранд наративи или некакви митолошки непријатели, кои се нормални во ситуација на, на висока политичка тензија, што се однесува до, до другиот дел од наративот, јас би се кланил дека кампањата да помине во два, во два символа. Првото е дека во однос на собствениот наратив, партиите се фокусираат на економијата, бидејќи тоа на сите истражувања се покажува дека е еден од најважните проблеми, и дека ќе доминира сепак негативната кампања, дека во еден или во друг контекст, сепак најголемите партии ќе се бават повеќе со своите опоненти, одошто со самите, со самите себе си. Тоа е некаква контура која може да ја очекуваме во наредните 20 дена. Ке ја продолжиме дебатата, а меѓутоа би сакал предходно да ги добиеме и првите детали за тоа како партиите планираат да ја водат кампањата, кои ќе бидат главните пораки. Одиме во Охрид, таму е Мирко Трајановски со стартот на изборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ, коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Мирко, дали почна најавуваниот прв митинг, кои се почетните пораки? Митингот започна пред само неколку минути, односно најавата за митингот. Политички пораки се уште не се испратени со оглед на тоа што досега имаше културно-уметничка програма, а пред околу 10 минути пристигна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и останатите политичари од раководството на владеачката партија, кои што ќе се обратат пред симпатизерите и членовите на партијата собрани вечерва на площадот во Охрид. Инаку символично или не, митингот започна со песната Бог да ги убие шпионите, пошто следуваше уште околу получасовна културно-уметничка програма. Пред почетокот на митингот, тука поразговаравме со носителот на листата во изборната единица број 3 Илија Димовски, околу тоа на што ги атемели ВМРО-ДПМНЕ оваа кампања и како фискот очекува од изборите, па предлагам дел од разговорот да погледнеме. ВМРО-ДПМНЕ традиционално може да се каже веќе стартува кампањата од Охрид. Кои се главните постулати кои што, на кои што ќе се темели кампањата на ВМРО-ДПМНЕ во пресретновие предвремени парламентарни избори? Две клучни работи се. Прво, нашата програма е најобемна програма која што било која партија досега ја направила е на повеќе од 500 страни со огромен број на прецизни проекти кои што имаат дефинирано средства, имаат дефинирано рокови и начин на реализација. Значи нашите проекти, нашите ветувања како секогаш се реални и остварливи. Затоа и самата програма се вика реално. Во програмата се концентрираме на работни места, отварање на фабрики, поддршка за отварање на фабрики, инфраструктура, инвестиции во здравството, во образованието, во земјоделието. Тоа е едниот сегмент кој што ВМРО-ДПМНЕ секогаш го има и секогаш успева да го реализира сето она што го ветува. Вториот сегмент е тоа што овие избори очигледно ќе бидат референдум за унитарна Република Македонија, за Македонија која што нема да го менува уставот, која што нема да го ведува двојазичност на целата територија и која што нема намера да го менува уставното име на државата. Со оглед на тоа што и пред да почне кампањата целиот овој изминат период доста отровни стрели беа разменети помеѓу вас како владеачка партија и СДСМ како опозиција, каква кампања да очекуваме? Дали да очекуваме повеќе антикампања отколку вистинска кампања? Видете, ние имаме програма од 530 страни, ако не се лажам, со стотици и стотици проекти. Имаме што да зборуваме и за она што сме го направиле досега. Градиме три автопати, во овој момент се градат огромен број на експресни патишта, се гради гасификацијска мрежа, милиони и милиони евра се инвестираа во здравството, во образованието, се поделија стотици милиони евра за земјоделски субвенции, се отворија многу странски фабрики во Република Македонија, се даде поддршка на многу домашни компании. Тоа е она што сме го сработили. За разлика од нас, нашите опоненти немаат со што да се пофалат, дека сработили и дека оставиле дел. Од друга страна, самата програма нуди, реков, стотици и стотици проекти. Ние ќе бидеме концентрирани на тоа што сме го сработиле и на тоа што планираме да го работиме во следниот период. Добро, што се случуваше во изминатиот период околу политичката криза, пред се прислушуваните разговори и работата на СЈО во изминатиот период. Дали стравувате дека се тоа ќе скастри од онаа бројка од околу 500.000 гласови која што ја освојувавте на претходните избори и околу 60 на над 60 места во парламентот? Како очекувате се тоа да влијае на изборниот резултат и конкретно на бројот на гласови кои што да речеме традиционално ги освојува ВМРО-ДПМНЕ?
што не се сомневаме за бројката која што ќе ја добиеме и како гласови, бројката што ќе ја добиеме како пратеници. Би сакал да потенцирам дека СДСМ со своите изјави последните денови всушност и ја кажува причината зашто Македонија беше дестабилизирана во минатите две години. Намерата беше Македонија да биде слаба држава, со слаб парламент, со срушен авторитет на претседател, со слаба полиција, со слаба влада, за да може да се спроведуваат сценарија кои што ќе одат на штета и на македонскиот народ, но и на сите граѓани кои што живеат во Република Македонија. Затоа сме сигурни, трет пат вечерва, 11 декември ќе биде референдумско гласање за унитарна и суверена Република Македонија. Конкретно, не стравувате дека случаите кои што се водат во СЈО може да скатат од гласачкото тело? Јас не би сакал многу да коментирам за СЈО. СЈО е политичка творба, тоа е на ниво на некоја општинска организација на СДСМ. Тие ќе го работат тоа што го работат. Сите знаеме што работат и знаеме зошто работат. Мислам дека граѓаните многу добро имаат прочитано целта заради која што е формирано СЈО и начинот на кој што работат. Во моментов почна представувањето на кандидатската листа во петата изборна единица, пошто се очекува да се обрати носителот на оваа листа Антоне Милошовски, а потоа е лидерот на партијата Никола Гроевски. Боби, доколку имаш некои прашања, повели. Мирко спомена дека програмата почнала со културно-уметничка програма и со многу символична песна «Бог да ги убие шпионите». Значи ли тоа дека забраната за македонска емитување македонска музика не важи за митинзите? Па, од она што го видовме до сега, веројатно не важи, затоа што после оваа песна беа изведени уште неколку песни, нормално сите на македонски јазик и македонски песни од народната и забавната музика. Мирко Трајановски од митингот на ВМРО ДПМН, за да имаме комплетната слика во Прилепје, имаме и Јулијана Пешевска, треба да разговара со заменик председателката на СДСМ Радмила Шекеринска, меѓутоа имаме проблеми со сателитските линковски врски со Прилеп, затоа одиме пред собранието на Република Македонија, кое што во моментот е празно, а таму е колешката Сонја Николовска со преглед на она што работеат другите партии. Сонја, кои се деталите, кои партии веќе ја почнаа трката? Значи, точно, јас сум застанета овде пред Републичкото собрание. Се надевам дека го гледате во позадина, иако веќе се спушта полека она позната скопска магла. Можам на почетокот да кажам дека за пратеничко столче во овој законодавен дом ќе се борат 6 партии, 5 коалиции, кои поднесува вкупно 58 листи, 4 во диаспората и 54 во земјава. Ако тоа се пресмета математички, ќе излезе дека за една од 120 до 123-те пратенички фотели, во зависност од тоа како ќе тече гласањето во диаспората, ќе се борат речиси 1100 кандидати. Што се однесува до самата изборна кампања, уште денеска можевме на првиот ден да видиме дека за некои партии таа почна на вистина експлозивно. Тоа посебно важи за оние големите кои ги користат сите форми на една класична кампања. Средби со граѓани, митинзи, закуп на рекламни паноа, закуп на медиумски рекламен простор. Пораките на ВМРО ДПМН веќе ги слушнавме, се наде вам во помене веќе ќе имаме можност и оние од СДСМ да ги слушнеме што се однесува до остатокот од оваа голема четворка. Да споменам дека ДП вечерва почнува во Студеничани. Пораките на оваа партија ќе се движат под слоганот «Одиме право», но со оглед на тајмингот, со оглед на доцното почнување на овој митинг, деталите ќе ги видиме во некој од подоцнежните информативни изданија. Дуи ја почна својата кампања уште вчера со конвенција пред граѓаните на Скопје. Од спортската сала Борис Трајковски Дуи испрати 5 заклетви, како што ги нарече, најави дека ќе се бори за економска еднаквост, за равноправност на албанскиот глас, за консензуално одлучување, за правна држава и за НАТО веднаш, односно сега. Еве дел од пораките што на присутните им ги упати лидерот Али Ахмети.
Се наоѓаме во ситуација кога треба да донесеме важни одлуки. Сите гледаме дека има судир на разни идеологии. Нашиот евроатлантски пат ја обезбедува и ја засилува нашата слобода и новата економија што ја креираме, бидејќи тоа е еднината и тоа го бараат луѓето кои не поддржуваат 15 години. Ќе продолжиме со реализација на овие цели. Во последно време се формираат разни сили чија цел е да ја уништат ДУИ. ДУИ е основана и изградена за албанците да одат напред, а не за некого да уништи. Наша цел е албанците да се гордеат со себе, а не да уништуваат и да размислуваат негативно. Коалицијата за промени и правда стартуваше доцна по Пладнево во Скопје. Пред малку своите пораки до граѓаните ги спратија лидерите на сите четири партии кои се дел од оваа коалиција, како и носителите на листите во шесте изборни единици. Беше промовирана и партиската програма која го носи насловот Правда, прогрес и промени. Еве што им порача на граѓаните лидерот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов. Криминалците под власта морат украдените пари да ги вратат назад. И ќе донесеме закон со кој што 10 години не може да бидат функционери. Ако и натаму имат желба да грабат, да го крадат народот, ако и натаму сакат да профитираат, ако и натаму се алчни, јас вечерва и порачувам дека сме подготвени да отвориме бизнис центар во Идризово и сите тие во наредните 20 години тамо да печелат и да бидат пример за сите граѓани. ВМРО за Македонија официјално ќе стартува утре во Охрид. Ќе биде одржана трибина на која ќе говорат лидерите на трите партии Љупчо Георгиевски, Љубе Бошковски и Стојанче Ангелов. Вчера во гостивар своите пораки ги изнесоа и лидерите на Алијансата за албанците, кои се уверени дека се тие вистинската опозиција меѓу албанците. Беса исто така треба да го стартува својата кампања и тоа користејќи го слоганот денес или никогаш. Во текот на денот средби со граѓани има уште неколку партии, односно сите кои учествуваат на овие избори. Левица беше во Битола, ПДП во Тетово, а либералите во Скопје. Ако се подготвени дел од пораките на овие партии, можеме да ги слушнеме. Левица ја почнува борбата за враќање на демократијата и уште поважно за враќање на социјалната правда во Македонија. Македонија не е толку сиромашна земја за да има толкава сиромаштија. Во Македонија се донесуваат законите на штета на сиромашите, на штета на работниците и Левица мисли тоа да го промени во парламентот кога ќе влезе. Ја прочуваме оваа кампања. Кампањата наша ќе биде инвентивна, теренска и креативна. Ние немаме пари за скапи кампањи. Го објаснуваме нашиот проект за така наречен солидарен концепт со кој 28.000 семејства треба да излезат од банкарското заложништво во кое се наоѓаат поредивните кредитни картички. Нашиот натамошен проект е се тоа што значи консолидација на институциите. Слушаме многу предлози кои што се однесуваат и на прашања кои го сакате од етнички, сакате од меѓународен домен, кои што треба да го отворат уставот. Сметаме дека во овој момент отварањето на уставот не е прашање. Напротив, прашањето е консолидирањето на државата, консолидирањето на институциите, бидејќи изминативе две години покажаа дека нашите институции имале проблематично функционирање и правото не владее тука. Вечерва почнуваме со нашите активности. Нашата политичка платформа се базира врз програмата на ПДП, која програма нема потреба да се менува, поради тоа што сите обврски што се земени како партија, уште иако не сме биле присатни во политичката сцена неколку години, уште не се реализирани, а последен акцент ќе има економската сфера, за која ќе се залагаме. Не значи дека нема да се залагаме и за другите сфери, кои се за залагањето наше ќе биде за Македонија равноправна за сите граѓани на Република Македонија.
повиете така од формален аспект изгледа почетокот на изборната кампања, она што е суштината и пораките на партиите ќе ги анализираме во наредните 19 дена се до 9 декември кога кампањата завршува и почнува 24 часовниот изборен молк пред гласањето на 11 декември. Аналитичарите очекуваат црна кампања, но сите 11 учесници на овие избори вчера потпишаа кодекс за фер и демократски избори. Токму тоа го дебатираме со Сонја Николовска овдека во студиото со моите гости. Прецизно ги бележивме ставовите на политичките партии и пораките. Во меѓувреме па проблеми со линиите од Прилеп за вклучување во живо, но таму ни стигнува разговорот со заменик председателката Радмила Шекеринска. Сепак дебатата продолжува по кратка пауза за реклами. Останете со нас. Добре дојдовте назад. Прво издание на Топ тема на ваша страна, посветена вечерва на изборите. Во првиот дел слушнавме дел од пораките кои што ги упатија политичките партии. Се уште сме во очекување на крокито на главните пораки од СДСМ. Меѓутоа, Арсовски, бидејќи сте комуниколог, ваквиот тип на кампања ви се некаков начин ви се и специјалност. Како го коментирате овој се чини страничен факт на добро забележување на колегата Трајановски за песната со која што е отворен на првиот митинг на ВМРО ДПМН? Не е толку страничен, не е тоа толку субтилно. Ако ја следевте, ако го следевте наративот на... Странично, кога реков, мислам, бидејќи се фокусираме во обичаено на говорите, но не и на целата иконографија на ова, ни покажува дека преку секој сегмент се испраќа одредена порака. Ако го следевте добро наративот на Димовски, ти забележавте дека оние работи кои ги напоменахме на почеток, пека и другите партии, едното беше инвестиции, пари и економија, и второто беше напад кон противниците, дека доминираат кај скоро сите партии. Кај ВМРО ДПМН е тоа уште понагласено, бидејќи голем дел од своето излагање Димовски посвети на тоа да не убеди дека ова ќе биде некаков референдум околу унитарноста, распадот на Македонија и така натаму така. Во таа смисла ја толкова минимната прва песна Бог да ги убие шпионите или не знам како веќе им е. Мислам дека значаен дел од наративот на ВМРО ДПМН во оваа кампања ќе биде да влеат некаква несигурност, страф, можност да имплицираат дека евентуалното нивно губење на изборите ќе значи загрозување на државата, суверенитетот, националниот идентитет и така натаму и така натаму. И дека е тоа под некаков напад на некакви странски сили. Тоа и не беше толку суптилно во излагањето на Димовски, ниту пак е суптилно таа порака со песната за која разговараме. Така што во таа насока треба се толкува таа организација на главните пораки од ова крилки што го видовме почеток. Крчалски, како гледате вие на пораките кои што ги упати Димовски за стилот на кампања која што ќе биде? Го слушнавме ова најбогата програма до сега, прецизни проекти, над 1000 проекти, меѓутоа и она свртување кон националното, да не речам националистичка реторика. Па, прилично се сложувам со ова што го кажа Петар за и предходната прогноза дека сепак ќе доминира негативна кампања и нападот на противникот. Ова првиот дел е стандарден веќе за ВМРО ДПМН и дека со секоја нова кампања се зголемува обемот на програмата и на отчетот, нели, кој потоа го испорачуваат. И тоа е нивниот стил на работа и мислам дека е добро тоа што така се прави. Од друга страна, за вториот дел, за негативната или искристализирувањето на некое прашање кое треба да ги донесе гласачите до одлука да или не, или за тие и, или не сум. Или. Слично како што беше со Трамп и со Хилари на крајот, нели, мора да се одлучи за едно или друго. Во интерес на големите партии, особено ВМРО ДПМН и СДСМ, е да стимулираат поларизацијата, кој така е бајаги на високо ниво во државата, а сега со вакви елементи, што идат во прилог на тезата на Артан, дека ќе се прават митолошки ситуации, дека е пак джа или бу, мора сега пресвртница, мора да се одлучиме наваму или натаму. Ја лично сум по
релативиста и верувам во инштеновата, дека се релативно и дека нема толку судбоносни прашања, иако заради кризата се битни е овие избори и јасна одлука, а иако не верувам на крај дека ќе биде толку кристално. Артан, колку се враќаме повторно, иако сметавме дека се затворени кон оние големи национални прашања, има неколку поводи, неколку изјави на лидерот на СДСМ, кои што сега во реториката на ВМРО-ДПМН и нападите од страна на ВМРО-ДПМН кои се кон СДСМ го враќаат еве ова прашање кое што Димовски го рече, ова ќе биде референдум за унитарниот карактер на државата. Од друга страна, го слушнавме вчера носителот на изборната единица број 1 во надуј во Скопје, кој што се обидуваше да ја крене, да ги крене поддржувачите на дуј со извиците учак и така ната. Добре, јас ќе почнем една обратна анализа. Например, мислам дека секој обид на овие избори да се користат националистички наративи, ќе биде од почеток погубен за самата партија која ги користи. Бидејќи веќе сме поминали повеќе од 10 години со такви видови на наративи и веќе луѓето тоа не го купуваат. Мислам дека тоа се покажува и на самиот митинг кој го посочивте, дека упатувањето на говор на некои национални големи интереси во случај кога имате 10 години кога владеат две етноцентрични, доста етноцентрични политички партии и гледаме дека таа коалиција доста добро функционира внатре, но говорот националистички останува само за надвор и таа празна флоскула више е рушена, бидејќи после толку време поминато нема, мислам дека граѓани кои веќе ќе може да поверува дека со таков еден наратив може да се спроведе политичка програма која нив ќе им го подобри живот. Оно што јас мислам дека е попроблематично е користењето на популистичка стратегија за време на кампања. Дури и да е економска, таа сепак е популистичка, не смееме да мислиме дека популистичката стратегија или популистичка кампања значи фокусирање на етнонационални прашања. На говорот на представникот на ВМР слушаме како се говори за милиони, многу проекти, многу инвестиции во здравство, во образование. Сите тие се на некој начин врзани во една голема невистина. Значи, кога еднаш се кажуваат големите успеси или планови кои ќе се кажуваат, не се кажува од друга страна цената која се плаќа за тоа, тоа е енормното задолжување на Република Македонија. Значи, токму затоа, на почеток посочив дека се надевам дека ќе има доста притисок за партиите, дека нема више да користат популистички методи. Тоа може функционира во други држави, каде сега земаат залет нови, особено десничарски партии, кои користат популизам за целата нивна реторика да ја затворат во еден концепт, кој најчесто може да биде, сега гледаме дека е естаблишмент, не само во Америка, туку и во Европа. Но во Македонија ние живееме више со популизам, со таква популистичка наратива, повеќе од 12 години. И потенцијалот на политичка на популистичка кампања, потенцијалот на популистички израз од страна на политичарите веќе е истрошен. Затоа мислам дека овие избори, нажалост, ќе бидат потрошена шанса за да видиме еден различен начин на комуницирање на политичките пораки. Ќе бидат исто така една изгубена шанса, токму поради фактот што политичките партии, кои ќе се надпреваруваат, ќе се потрудат да мобилизираат најмногу што можат во веќе воспоставените како страни на ровот, ваши и наши. Значи, сите партии ќе се потрудат да мобилизират најмногу што можат од своите. А токму поради закрвавената обштествена ситуација која се створи со политичката тензија и политичката криза. Нажалост, и ќе кажам тоа беше, може би ќе биде најголемата политичка загуба оваа година, а се надевам од следната, особено после изборите ќе може да смогнеме сили, да изградиме оно што би значило ново мнозинство. Мнозинство кое се гради од предходно веќе закрвавени групи помеѓу ВМРО, СДСМ или албанци или македонци. Ќе дојдем и до тоа прашање, меѓутоа сега сме во една специфична ситуација. Значи имаме од една страна
она што се нарекуваше некаква стратегија која што провејува. Ние се уште не сме го слушнале интервјуто, ќе го слушнеме подоцна со Шекеринска, меѓутоа делот од опозицијските партии ја најавуваат пред се, освен економскиот дел, она макростратегија на потреба од рестарт на општеството, рестартирање на општеството по сето она што се случуваше со веќе длабоката двегодишна криза. Наспроти тоа е овој, јас би го нарекол, микроконцепт на ВМРО-ДПМ, некој што се обидува сето тоа да го занемари, да исфрли спорадични национални прашања, меѓутоа суштината да ја задржи на ова. Најголема програма со 1000, 3000, 5000 проекти. Петар, што ќе доминира во изборот на граѓаните? Ќе биде малку шизоферен, ќе биде малку шизоферена ситуацијата, бидејќи не треба да очекувате дека јавното мислење па и мислењето на електоратот е цело време конзистентно, кохерентно и рационално. Често е обратно. Се согласувам дека ВМРО-ДПМ во делот на својата понуда те се однесува како да се ова локални избори. Ние тоа го видовме во овој предизборен период кога нивниот лидер се шеташе со мобилен како Ким Кардашијан, па решаваше локални проблеми овде патче, овде чешма. И така, значи мислам дека си во право дека они дека тие ќе се обидат да го задржат тој наратив на тоа ниво. Иако и кај нив има еден спротивставен наратив, а тоа е унитарниот концепт дека сега Македонија е под некаква кузнекаква закана. Во таа смисла тезата на опозицијата е мислам дека повеќе ќе има влијание кај електоратот, затоа што можеби електоратот не знае да го процесира или да го артикулира тоа, но исконски чувствуваат потреба дека некаков ремонт на општеството е потребен, дека е потребно да се решат. Дали во наративот овие големи зборови кои што ние ги употребуваме, макропроект, микропроект, дали во наративот кој што го воспримаат избирачите, тоа се сведува едноставно на абстрактен поим на демократија и живот, кој што значи конкретно проектче, пари, плата, пензии и така натаму. Се доминираат така наречени Anthony Downs pocketbook issues, теми кои се врзани за личната ситуација и за личната состојба на гласачите, но како и на скоро сите анкети досега, економијата, вработеноста, сиромаштијата доминираат како најважни проблеми со кои се соочуваат сите. Но тоа се сепак нулти теореми. Не постои човек во Македонија кој нема да ви каже дека економијата, вработувањата и личната состојба се за нив неважни. Сепак, другите прашања како општата политичка ситуација, политичкиот диалог, корупцијата и криминалот, функционирањето на правото и правната држава, последните неколку анкети се појавуваат како втор, трет или четврт најзначаен проблем, додека оние проблеми кои порано се појавуваат таму, прашањето на евроатлантска интеграција и така натаму се далеку паднати во списокот на приоритети. Така што иако е точно дека граѓаните ќе одлучуваат во разбаза на некаков клиентелизам, ако ништо друго кон самите себеси, не се овие теми за кои разговараме нема да бидат беззначајни во нивниот избор, бидејќи барем во дел на нивниот интимен дискурс ќе влијаат на нивното определување барем на еден емотивен начин. Кржаловски, што ќе превагне меѓу овие два концепта кои што еве јас се обедов на некој начин дури да ги вулгаризирам на два термина демократија или живот? На крај се сведува на избор, или едното или другото ќе биде. Јас лично мислам дека барем заради економската ситуација слично повеќе ќе доминираат по приземни теми, односно економски, и како ќе влијае одлуката на брзиот импакт на тоа кој ќе победи на личниот живот на луѓето, наспроти ова ти што го постои како дилема прашањата на демократија и слично. И дека на луѓето нели поважно има да има леп за јадење и слично, отколку дали ќе има демократија или како што европејаните ги поставуваат лани дилемата стабилност или демократија. Секој имаше бранд бегалци, поважно им беше стабилност. Вклучително и ниф, и исто и кај нас, и тоа е таа Маслов пирамида и слично. И мислам дека ВМРО-ДПМ на тоа повеќе игра и го таргетира поширокиот слој на граѓаните, што на крај подносат и повеќе гласови. Од друга страна, прашање, ако е навистина подобрена ситуацијата, веројатно веќе има поголема средна класа која ги интересира и овие другиве прашања.
и мислам дека има голем обсек на неопределени, кои па им се важни и тие, вклучително и ова со работата со бомбите, со работата на СЕО, кои ќе се прашаат на крај, кои се резултатите од ова, од истрагите, од слично. И мислам дека дури на ВМРО да помене наспроти нападјањето на СЕО, дека дури има од интерес да има, иако нема време сега да имаше завршница на некои истраги, за да демонстрираат својата честност, која исто пледира на претходните избори. Ама мислам дека тоа нема да биде многу прашање, бидејќи доцна се за овие 20 на дена. Не верувам дека ќе има процесирани случаи, за да тоа биде кој знае каква тема. Садико, вие бевте дел од оние групи кои што чекорија по скопските улици, извикувајќи нема правда, нема мир и натаму, ни за акции кои организиравте. А сега од дистанца, кога се чини дека голем дел од ехото на бомбите се подзаборави, која е вашата оценка, што ќе доминира во изборот, во овој поедноставен избор, доколку е правилен, кој што јас го наметнувам за дебат. Вие мислам дека нудите изборот помеѓу она што се нуди од страна на политичките партии. Мислам дека таква поделба во размислувањето кај обичниот човек не постои. Бидејќи не може да се поделат концептите на демократија и економија или живот, токму поради фактот што тие се врзани во сите фази на спроведување на едноставното, значи на спроведување на било каков конкретен проект за вработување за работа, во поголемите како инстанци владење на програми, таму мора демократски да се одлучува. Токму таму мислам дека нема да има таква поделба во главата на граѓаните дали ќе одлучиме за подобар живот, ама ќе зачутиме, или да ќе имаме право на слобода на израз, а ќе треба малку да ги скратиме трошоците и да прифатиме понизок стандард на живот. Таквата поделеност мислам дека е сама трагедија на општеството, што денеска ние збориме дека аха, треба да прифатиме или да имаме подобар стандард и да чутиме, или пак да збориме да живееме полошо. Таквата трагедија можеби денеска, ако е вистина, ако правично може да се редуцира на оние два избори кои ти ги кажуваш, тоа значи дека ние живееме во време каде било кој од изборите би бил трагичен. И тоа е клучниот избор. Клучното прашање, пак ќе кажам, добро, важни се овие избори, се клучно важни за Македонија, може би најважни избори од постојањето независноста на Македонија, но многу поважно ќе биде тоа што ќе правиме еден ден после изборите. Граѓанското општество, другите иницијативи, колку тие ќе успеат, на било која од тие опции не е измислена, бидејќи го слушнахме наративот на Димовски, значи имаме еден отворен обид да се занемари сето она што значеше бомби, неправда, корупција, криминал. Затоа викам предизвикот, сега ќе го слушнеме. Затоа викам предизвикот ќе биде првиот ден после избори. Било која партија или пак овие опции што ги кажуваш да победи, предизвикот ќе биде на таа опција да им се вреже, да им се додаде и друга. Значи, на социјалната опција да се додаде демократијата или на демократската опција да им се додаде социјалната. Тоа е она постизборно комбинирање. Во меѓувреме го немаме директна врска со Прилеп, но од Прилеп го добивме разговорот на колешката Јулијана Пешевска со заменик председателката на СДСМ Радмила Шекеринска, да го слушнеме, па ќе ни даде нова димензија на дебатот овде, имајќи ги предвид дека главниот сет прашања ќе бидат фокусирани токму на она што ќе го понуди СДСМ. Зошто токму од овој град и од оваа изборна единица? Дали сметате дека таа е најатрактивна во момент? Секој глас е важен, секој граѓанин е важен, но има и некои символики. Прилеп е градот кај што почна ослободувањето на Македонија за време на Втората светска војна. Прилеп е градот од кој треба да почне и ослободувањето на Македонија после 10 години владење со страв и со притисоци. Нашата цел е во текот на оваа кампања да зборуваме за проблемите кои ги тиштат граѓаните, за проблемот број 1, иселувањето на младите. Нема среќа во една држава ако толку многу млади луѓе одлучиле да се заминуваат. И затоа нашата водилка и во Прилеп, и во четвртата изборна единица, и во сите изборни единици ќе биде како да го вратиме животот во Македонија и како да го реализираме овој план за живот во Македонија. Каква кампања ќе водите? Митинзи, собири со граѓани, директни средби и
дали очекувате кампањата да биде активна и демократска? Ќе водиме енергична и оптимистичка кампања. Кампања која ќе зборува за вистинските, а не за создадените проблеми вештачки. Кампања која ќе зборува за реалните предизвици со кои што се соочуваат сите наши граѓани и кампања која што ќе нуди решенија. Ние сметаме дека е тоа начинот на кој ќе ја здобиеме довербата кај граѓаните и на кој ќе им вратиме верба дека работите во Македонија може да бидат поинакви. Ќе имаме митинзи низ цела Македонија, но сепак главните контакти ќе ни бидат и директни. Очи во очи, човек на човек, врата од врата на врата, бидејќи ние нема од што да се срамиме и нема од што да се плашиме. Затоа целиот овој изминат период бевме обкружени со луѓе. Не бевме само зад затворени врати, разговаравме со луѓето, ги слушавме и нивните пофалби и нивните критики. Во овие 20 дена тоа ќе го правиме уште поенергично и со уште повеќе оптимизам дека работите во Македонија мора да се менуваат на подобро. 10 години имавте изборни порази или една деценија, сега најавувате пресврта, победа. Како? 10 години видовме како владеела власт. Во проектот Вистината за Македонија видовме и како ги добивале изборите. Меѓутоа, исто така, 10 години владење значи дека актуелната влада не може веќе да бега од одговорност. Тоа што многу успешно го правеа години наназад. Прислушкуваните разговори покажа зошто власта секогаш изгледала чекор понапред од сите нас. Знаеле ние што работиме, знаеле вие што работите, на сите луѓе им дишале во вратот. Во сите семејства им влегле преку телефонската слушалка. Таа злоупотреба на многу места беше невидлива. Меѓутоа, на многу места исто така стана видлива со голо око после објавувањето на прислушкуваните разговори. Целиот тој процес ја обезличи, ја разобличи власта. Покажа што било позади неа, ги покажа корупцијата, злоупотребите и така натаму. Сега граѓаните имаат право да изберат вистината. Имаат право да изберат политика која ќе ги решава проблемите, наместо да бара непријател. Благодарам за разговор. Благодарам и на вас. Радмила Шекеринска, заменик председател на Социјалдемократскиот сојуз, во разговор со Јулијана Пешевска од Прилеп пред почетокот на првиот митинг на опозицијскиот СДСМ. Тоа е тоа што говорев за тој наратив на демократија и живот, бидејќи Шекеринска го покажа нивниот план за живот, меѓутоа она што прво го потенцираше беше символиката зошто Прилеп. Прилеп беше градот каде што пукна првата пушка и сега од Прилеп треба да почне ослободувањето на Македонија по 10 години терор од актуелната власт. Во право е Артан кога вели дека е тоа лажна дилема, иако не е измислена. Таа дилема не е дека сме измислили ние од катедра тука, туку реално граѓаните се соочуваат со неа во секојдневниот живот. Инаку, апсолутно е вистина дека најчесто општествата кои имаат добри демократски перформанси имаат и добри економски перформанси и обратно, дека земјите кои немаат добри демократски перформанси во ситуација на слободен пазар немаат ни добри економски перформанси, така што не е исклучив изборот. Ако изберам демократија, значи ќе ми пропадне економијата и обратно. Но сепак треба да сметаме дека најголем дел од граѓаните се заглавени во еден клиентелистички систем. Тие сметаат, тие би ја сакале демократијата, но за жал најголем дел од нив се во толку лоша економска ситуација што не можат да си ја дозволат. И тие во таква ситуација повеќе одлучуваат дека на некаков клиентелистички начин ќе замижат на криминал, корупција, злоупотреба на државна страна, надевајќи се дека нешто, приклучувајќи се кон победничката страна, ќе ќарат. И тоа е дилемата за која разговараме, која Боби ја опиша на таков пластичен начин. И гледаме дека партиите кокетираат со таа во сите настапи. Што ќе биде по-приемчиво за гласачи, според сите трети? На крајот, луѓето се одлучуваат за прашањата кои ги засегаат интимно најмногу. Јас не можам да кажам, се согласувам дека те доминираат прашањата кои се врзани за личната
личната состојба, најмногу затоа што најголем дел од граѓаните не можат да си дозволат да се бават со демократија. Но секако има дел на кои тие работи им се поважни, од што некакви 100 евра плюс или минус во домашниот буџет. Така што мислам дека како што ти расте, како што ти се зголемува кампањата и поголемите теми како ослободувањето, како унитарниот, овие кои со кои когетираат двете големи партии, ќе стануваат позначајни и другото ќе се изгуби во локалниот шум. Да, впрочем, ова е само почеток. Крджавовски. Па... А сега веќе го имамо и вториот аргумент за, тезата низ интервјуто на Шекеринска. Да, и ева, Петар вели не, та 100 евра веројатно за голем дел од луѓето, не само 1000 евра, колко што се просечно субвенциите по семејства, за 200.000 семејства земјоделци, мислам дека е битно, пошто сум се занимавал 2-3 години со земјоделие, и на, многу фамилии тоа има границата меѓу загуба и добивка во таа година. И тоа функционира очигледно. И тоа е реална ситуација да, дека луѓето, голем дел од нив гласаат за тоа, бидејќи има таа придобивка од оваа влада. Без оглед на се друго. А се слагам со Свартон дека не може да ги раздвоиш, ама самата кампања ги сведува на, такви избори, на джај или на бу. Иако и јас сметам дека нити е толку лошо да се треба да се ослободуваме од овие, нити па е толку добро како што го представува ВМРО ДПМН, по цена на задолжувањето, нели? Или еден куп работ имам подобрени во овие 10 години, ама е, не е па така како што се прикажува дека се е подобрано, дека на прости работи, например, мене ми е многу драго што од овде, од работа до центар стигнувам сега за 4,5 минути кој има зелен бран. Кога немаше, 22 минути патував до центар. Добро, или... тоа многу многумина би ви возвратиле, ама тоа е за сметка што нема пешачки патеки, ама тоа се теми за локални избори. Да, да. Повели Петер има. Значи, токму оваа е дилемата за која суштински треба да разговара. А тоа е дека луѓето се подготвени за, карикирам, за зелен бран, да го запостават фактот дека е власта фатена 5-0, како прави криминал со прислушкување. И дека тие, имајте предвид дека се наоѓаме во ситуација во каква што се наоѓаме, се подготвени тоа да го простат за зелен бран, 1000 евра, субвенции и така. Тоа е таа дилема за која ти, за која ти зборуваш. Инаку, не постои оправдание зошто, без оглед на тоа колку биле добри перформансите на, власта во минатото, за кои се согласуваме има некакви, подобрувања. Жалам, но тие се фатени во, сега веќе потврдено, дека се фатени во нешто што едноставно во демократско општество не може да се дозволи. Да се најдобри во свет, тие не смеат веќе да се бават со политика на таков начин како што, се бавале, па потоа ќе се снаоѓаме со тоа што ќе остане. Арте? Јас мислам дека, пак ќе кажам, оно што може да го анализираме е дека веќе во Македонија имаме воспоставување на некој си автократски модел, авторитарен модел на владење. Тоа се потврдува со анализа на законите кои посочуваат на постоење на заробена држава во, Македонија, а гледаме дека таквите системи се воспоставуваат токму со цел да ги одржат постоечките економски односи во сила. А постоечките економски односи во Македонија укажуваат дека ние сме една од најкласно расслоените општества во цела Европа. Од државата со најголеми социоекономски нееднаквости. И значи за да се одржат таквите таквата нееднаквост во сила, ти мора системот цело време да го држиш под контрола, под притисок, заробена држава и да развиваш се појаки и појаки авторитарни тенденции. Но во еден одреден момент тие внатрешни тензии на еден таков систем покаат и таа автократија више се прелева и станува отворена диктатура, како што беше случајот со Ердоган во Турција. Ердоган ги победуваше изборите еден по други, токму на економска карта. Токму на фактот што од сите страни помалку слободите, демократијата, концептот на секуларна држава ги стеснуваше, со фактот дека ги платил долговите на државата, вработил толку лири, и дојде моментот кога таквиот авторитарен систем пука, токму поради факт, и сега се рекуперира со уште повеќе насилство и зграбчување на институциите, токму поради фактот што таа станала единствена тенденција, единствен начин на владење кој веќе не му служи на економијата, туку служи сам за себе.
Токму тука е проблемот, мислам дека со сегашните политичари, со сегашните, дека кажам, фалшлив избор, дека мора да се стават на линија на рационално политичко размислување, дека тие две ствари не смеат да се делат и не може да се делат. Фалшлив ли е изборот, Петар, или тоа е реалниот избор? За жал, мислам дека е тоа реален избор за голем дел од гласачите, иако е залудна дилема. Залудна, викам, бидејќи ни едното, ни другото не можат да се испорачат себе си. Така значи, демократијата себе си не може да се испорача без реално економски развој, или пак подобрувањето на економската состојба не може да се испорача без прописни демократски процедури. Зборавме за тоа дека најчесто обштествата кои имаат добри перформанси имаат во двете прашања добри. Се сетивам дека на оваа емисија разговаравме на почетокот на целата криза со прислушуваните материјали околу тезата што ќе значи ова за ВМРО-ДПМН како власт. И еве сега доаѓаме до кристализацијата на тоа на Ардан го начна со автократскиот режим на Ердоган во Турција. Дека ВМРО-ДПМН нема веќе да може да се продава како демократ, а да владее како авторитарен режим. Дека сега веќе ќе се искристализира. Победата на ВМРО-ДПМН на овие избори, без оглед каква и да е, ќе ги стави на еден неповратен колосек дека ќе бидат непријатели на меѓународната заедница и на демократските сили во светот. И тоа е нешто кое ќе се кристализира, кое сме го разговарале овде во таа смисла. Мислам дека тоа ќе се кристализира уште во текот на кампањата. Уште во текот на кампањата ќе видите дека ВМРО-ДПМН, ако сакате, и СДСМ ќе раслојат едни диаметрално спротиставени наративи. СДСМ на некакво проширување на гласачката база, поинклузивна гласачка база, а ВМРО-ДПМН на некакво стеснување и закана со унитарен карактер, некој дека сака да не загрози и така натаму и така натаму, и подсврста определба на авторитарниот карактер на електоратот. Мислам дека тоа ќе го почувствуваме веќе во кампањата. Тука веќе доаѓаме и до фактографијата. Обично велат сите избори почнуваат од нула, меѓутоа и статистиката и фактите се нешто што не смееме да го занемариме. Во вечерашната топ тема на ваша страна, изборен фактограф на Сања Васич, да видиме какви беа трендовите во минатото. 10 изборни циклуси, парламентарни, локални, председателски пораз стојат зад актуелната опозиција и како тие трендови треба или не треба да се сметаат во трката која што почна денеска. Декембриските предвремени парламентарни избори ќе бидат 9-ти од осамостојувањето на Македонија, а 5-ти во последните 10 години. Според доставените кандидатски листи, на 11 декември ќе учествуваат најмал број на партии досега на парламентарни избори. 3 коалиции и 8 самостојни партии. За споредба, најмногу изборни тркачи имало во 2011-тата, дури 53 партии. Но повеќето во коалиции предводени од ВМРО-ДПМН и СДСМ. Дел од овие помали партии кои се појавуваа само пред избори веќе и не постојат. Да ги видиме сега бројките на гласачите на политичките ривали, но и трендовите на менување од избори до избори. На последните 3 предвремени парламентарни избори во 2008, 2011 и 2014 година бројката на гласачи кај СДСМ варира од 233 до 368 милијади, додека кај ВМРО-ДПМН е стабилна и од 438 до 481 милијада гласови. Ако се гледа секој изборен циклус одделно, СДСМ биле најблиску до ВМРО-ДПМН на изборите во 2011 година, кога се поразени со 70.000 гласа разлика. Најтежок пораз е оној во 2008, кога партијата под раководство на Радмила Шекеринска ќе освои 233.000 гласа и 27 пратенички места. За разлика од ВМРО-ДПМН, кои на тие избори освојуваат досега најмногу 63 пратеници, благодарение на 481.000 гласови. Во 2008 и 2014 година ВМРО-ДПМН има речиси идентичен резултат, 481.000 гласови, а разликата е само 114 гласа.
Оно што е интересно за предстојните избори е првпат директен дуел меѓу лидерите на ВМРО-ДПМН и СДСМ, Никола Груевски и Зоран Заев во четвртата изборна единица. Таа е клучна за двете партии, затоа што традиционално има најголема излезност на изборите. Последен пат, СДСМ победил во четворката во 2002-та. Најтежок пораз има претрпено токму Заев во 2008-та, кога првпат е носител на кандидатската листа, кога загуби со 45.000 гласови разлика, од тогашниот министер за финансии Зоран Ставрески. Груевски првпат не е начело на кандидатската листа во првата изборна единица во Скопје, каде што бил носител пет пати досега. Туку ќе се соочи директно со Заев во четворката, но единицата останува значајна, бидејќи парламентарните избори се поврзани со локалните и се прв тест за силите на политичките партии. Во првата изборна единица, 10 години наназад, ВМРО-ДПМН го освојува мнозинството гласови. СДСМ пак, како носители во единицата, секогаш кандидираат проверени кадри. Носители биле Бранко Црвенковски, Владо Бучковски, Радмила Шекеринска и Рената Десковска, а сега е Стево Пендаровски. Негов противник од ВМРО-ДПМН ќе биде Никола Поповски. Најтежок пораз во Скопје ќе претрпи Никола Груевски во 2002 година, кога неговиот опонент Бранко Црвенковски ќе победи со 60.000 гласа разлика. Во 2008-та Груевски буквално ќе ја збрише Шекеринска, освојувајќи двојно повеќе гласови, а разликата е 44.000 гласа. За три години ќе биде најтесно. И на парламентарните избори во 2011-та разликата меѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ е 4.700 гласа. Но ова е само статистика, бидејќи секои избори почнуваат од нула, но фактите ја покажуваат жестината на битката што ни предстои. Тоа беше изборната фактографија на колешката Сања Васич и тука е пред се, извини Артан без навреда, меѓутоа теренот на Кржаловски и на Петар. Значи, почнува од нула, меѓутоа слушнавме многу интересна статистика, многу интересни показатели за движењето, значи за Дона познатото СДСМ има изгубено 10 изборни циклуси, тоа се 5 парламентарни, 3 локални и 2 председателски циклуси. Меѓутоа, ова математика покажува и разноврсност во движењето. Па, едно нешто кое е интересно да се забележи од прилогот на Сања е дека варијациите во бројот на гласови се поголеми кај СДСМ од што кај ВМРО-ДПМН. Што значи тоа? Најмалите, најнизичкиот број гласови кои би има освоено СДСМ е 218.000 2006, а највисокиот број гласови е скоро 500.000 497 2002. Така што тоа е безмалку повеќе од двојно разлика. ВМРО-ДПМН има најмногу освоено 480, мислам, илјади гласа, но најмалку околу 300. 299.000 2002, 300 и нешто илјади 2006. Така што тоа е само 25% од нивното гласачко тело. Така што веднаш може да се забележи статистички, односно емпириски, дека гласачкото тело на ВМРО-ДПМН е по-стабилно, помалку варија од изборен до изборен циклус. Тоа што е интересно да се забележи дека ВМРО-ДПМН е со еден од најслабите своји резултати во историја, ги има добиено првите избори 2006. Со околу 304.000 гласови. Тие од тогаш навака под 430.000 гласови немаат паднат. Така што, многу интересна статистиката, во таа смисла да видиме каде се движат потенцијалите, минимумите и максимумите на партиите во овој предизборен период. Се согласувам дека сега првпат, може би четвртата изборна единица ќе биде посилен индикатор за тоа како ќе се движат општо изборите, одошто првата, која традиционално била некаков символ за тоа како ќе се одвиват изборите во целата држава. Мислам дека тој примат сега се преселува во четвртата изборна единица, просто затоа што лидерите одлучија таму да си ги вкрстат копјата. И мислам дека многу ќе биде интересно да се направи кростабулација на гласовите по изборни единици и тие варијации по изборни циклуси, кои мислам дека овие избори може да ги сменат во голема мерка. Кржаловски, интересни бројки, како
Како сега да се премости тој јас, ако го еве слушнавме од Шекединска, нива вели видовме, слушнавме што се случувало на претходните избори, меѓутоа сега имаме чист пат кон победа, какви такви да, услови. Секои избори почнуваат од нула, ама и претходните статистики значат нешто, на крајевите и скористите гласачи ќе бидат. Тука е мал коментар за претходна изјава на Артан за националистичката реторика. Не знам точно колку нови гласачи, нели веќе завршиле факултет, па средна школа, па стануваат гласачи годишно се, ама сигурно има 30-40 000 нова популација на гласачките листи кои се поподложни на тие националистички реторики. Мислам дека затоа е дел од причината зашто има и такви муабети. Нас не се досадни да така да речам, или сме ги изгустирале и нема да паднеме на тоа, ама за младата популација и тоа ќе влие. Второ, од ова што го кажа Петар, мислам дека бројките што ВМРО ДПМН ги разви навака е дел од тоа што го кажав претходно, значи голем дел од земјоделците стана стандардни или стабилни гласачи на ВМРО ДПМН заради субвенциите, а мислам дека и со пензионерите може да се констатира тоа, традиционално гласачко тело на СДСМ го презема ВМРО ДПМН исто со такви, да речем, мали потези, ама значени за голема популација како што е пензионерската, и мислам дека тоа ја носи таа предност во овие години и стабилност во нивното гласачко тело. И се СДСМ ќе треба побајаги да се потруди со делумно што ова што го кажуваше Петар, со нова приказка за да ги привлече делот тие посебно што им беа традиционални и да се обиде она што мислам дека ќе биде пресудно разочарани евентуално ВМРовски гласачи, односно тие што не се од најсиромашните слоеви, односно што се прашуваат за демократијата, а биле традиционални гласачи на ВМРО. Што значи сега ова за прашање и за сите да го заокружиме, бидејќи се приближуваме кон крај, ова поделба на формациите. Практично доаѓаат со однос 3:1. И во македонскиот, и во албанскиот блок. Три фронта на опозицијски против актуелната се уште владеачка партија. Еве, Артан, па... Па, мислам дека оно што кажа, овие избори има доста големо значење за она, како ќе се ориентира Македонија понатака, и тоа гледам како добро, токму поради фактот што барем опозицијата не подпадна под некој притисок дека овие избори се се или ништо и дека сите сега нема ништо да имаме различни видувања, различни дискусии, дека треба сите да бидеме еден спрема еден со сите сили за да ги победиме опонентите кои се на власт и дека се отвори простор во опозицијата да има различни мислења, различни групи кои секој на свој начин со своја идеја сакаат да се борат со партиите кои се сега на власт, и тие тоа ќе помогне во прибирање на повеќе разнородно гласачко тело, идеолошко или во ситнење на гласачко. Јас мислам дека ќе на овие избори ќе видиме зголемен број на излезност на избори, токму поради фактот што сите партии ќе се потрудат на најдобар можен начин да ги мобилизираат оние кои тие ги сметаат за нивно потенцијално гласачко тело, и не мислам дека постои таков некој концепт на ситење, бидејќи тоа би значило дека постои веќе однапред одредено тело, па сега ако се поише тие ги ситнат и ги делат. Бидејќи обратно може да се гледа. Значи постои некое тај тело кое не е дефинирано, па што повеќе кон нив партии со што повеќе идеи им придува, толку се шири спектарот на можни луѓе и гласачи кои се мобилизираат заради различни идеи, па може да значи крупнење на гласачот, да дела, не ситни. Петар. Мислам дека за жал, тоа треба да го констатираме за жал, помалите партии, новите партии имаат се полоши и полоши шанси во на македонските избори од две причини. Ако ја погледнеме статистиката која коментираше Сања, ние во 2002 сме имале 33 групации кои се појавиле на изборачката ливче, сега имаме 11. Значи, намалени се за два пати. Една третина од тоа што се појавило 2002. Тоа е, помеѓу другото, резултат на изборниот модел, кој под прагот на влез на пратеник сите гласови ги фрла во изборните единици. Значи, помалите партии ги губат сите гласови кои нема да им донесат барем еден
пратени. Количниците ги фаворизираат оние кои имат поголема маса на гласове, едноставно математички. И второ што во последните неколку циклуси не имаме еден наратив кој секој избори не се црно-бели. Секој избори се ќе не биде или не, секој избори се референдум, секој избори бираме некаков стратешки правец, некаков свесвез за грозени. Тоа помеѓу другото големите партии го стимулираат, затоа што тоа го намалува, го издишува капацитетот на помалите партии кои се ново појавени на изборната сцена. Тука мора да одиме со кратка пауза за реклами, а она што не е недоречено ќе биде во завршните зборови. Се враќаме за кратко. Влегуваме во завршницата, имаме само една минута. По се што слушнавме, Кржаловски, статистика, претензии на партиите, СДСМ атакува на победа, ВМРО на 63, дојде ја задржи доминацијата. Би се осудили да прогнозирате било што или ке чекате на двете анкети што ги подготвуваме? Ја би се надоврзал на Петар дека системот сепак ги фаворизира големите партии и ВМРО да промене со 43% од гласови, има 50% од претениците, 60 претеници. Има и за жал, ча или за среќа, тоа е филозофска расправа, дали е тоа добро да има помалку а постабилна влада или поголем диверзитет, како што кажува Артан, е филозофско прашање, а да, ќе почекаме на анкетата, па следната емисија ќе коментирам за премиерот. Артан, твоја проценка? Јас не можам да проценам. Едноставно можам да се надевам дека која била влада, во која била форма понатака која ќе се формира, дека сериозно ќе за мене ќе почне барем од почеток да направи акцијски план да ги спроведе оние реформи од приве, па понатака да се створат други услови за да не бидат толку многу големи тензиите за кои ќе добие на избор. Неколку пати ме потсеќаш дека кога сум песимист во прогнозите најчесто излегувам во право. Јас ти се ја задржам таа традиција. Мислам дека изборите нема да донесат кристално чиста ситуација во наредниот состав на собранието, туку дека ќе биде повторно некаква нејасна ситуација во која нема да има решение од кризата, туку ќе продолжат некои процеси на расчистување на овие проблеми во општеството. А мислам дека уште повеќе ќе следиме кампањата, ќе видиме што тоа ќе значи на лице. Ве благодарам на сите. Се извинувам на сите тројца што бевте од дел од првиот предизборен панел во првата топ тема на ваша страна. Почитувани, тоа беше се во вечерашното издание. Утре со вас се Александар Чомовски, во среда топ тема на ваша страна со Снежана Лупеска. Во четвртук веќе првото дебатно соочување за програмата на коалицијата на ВМРО за Македонија и првата анкета на Телма и МЦМС веќе во петок. Бидете на Телма, ќе биде интересно овие избори. Довидување. We'll be right back.